Кога влеговме во таа постапка, јас знаев дека таа е непопуларна постапка, бидејќи многу тешко се одвикнуваме сите ние како граѓани од старите навики и во континуитет имавме паркирани возила на сообраќајните површини, тоест на јавно-прометните површини, а тоа се велосипедските и пешачките патеки на булеварот Октомвриска револуција. Храбро влеговме во тој потег, поставивме пластични столпчиња. Најголем дел од граѓанството на сите извршени анализи на јавното мислење дадоа поддршка на тој проект, а оние кои што негодуваа се сопствениците на трговските дуќани, кои што вршат одредена дејност на самите локации, како што е локацијата кај Кам Маркет, кај Стокомак и други локации, но едноставно го прифатија и тие тоа. Тротоарите и велосипедските патеки се исклучиво за намена за пешаците и велосипедистите. И ако некаде во моментов имаме одредена регулирана сообраќајна инфраструктура согласно урбаниот план за урбана мобилност, кај што сме прва општина во државата која што го донесе, а вие го усвоивте на претходната седница на Советот, тоа е токму булеварот Октомвриска револуција, кој што треба да служи за пример како да функционира еден булевар со таква каква што ја имаме изградена инфраструктура. Но, за жал, голем број на тие столпчиња се уништени, што од несовесни граѓани, но повеќе би рекол од самите фирми кои што функционираат, автопералните и другите вршители на дејности на тие локации. И веќе во втора фаза на тие локации ќе поставиме железни столпчиња, за да не можат во иднина да бидат уништувани. А паралелно со тоа водевме постапка за поставување на делови на Трета македонска ударна бригада со метални столпчиња и, како што знаете, пред градскиот пазар се веќе поставени, на спротивната страна се веќе поставени, но општината има донесено времен режим на паркирање на тие локации и се додека не се повлече таа одлука од страна на Советот, ние не можеме да пристапиме на поставување на столпчињата по цела должина на самиот булевар. Инаку фирма која што поставува столпчиња е нашето јавно претпријатие Чистота и зеленило, согласно годишната програма која што Советот ја потврди, на мој предлог, набавени се столпчиња и ние ќе продолжиме со активност замена на сите столпчиња кои што се уништени и дополнително поставување на нови. Но пред да поставите столпчиња, потребно е да добиете согласност и од Министерство за внатрешни работи на одреден сообраќаен проект во делот на регулирање на сообраќајот и опремата која што се поставува, така да тие постапки се во тек и верувам дека таа цел што ја имаме зацртано да се постават столпчиња на булеварот Трета македонска и булеварот Октомвриска револуција и дополнително на делот на улицата 11 ноември, која што сега ја пробивме, и кракот, приодот кон болницата, ќе продолжиме, но во согласност со сите претходно добиени согласности од надлежни државни органи.